Молк од Хрватска за однесувањето на амбасадорката Баришиќ. Нема никаква реакција откако првиот хрватски дипломат реобјави навредлив твит за претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Дали Даниела Баришиќ ја прекрши Виенската конвенција за дипломатски односи, откако индиректно удри по честа на шефот на државата? Телевизија Алфа го контактираше Министерството за надворешни работи на Хрватска. На прашањето дали хрватското МНР ќе го повлече својот амбасадор од Македонија поради предизвикување на дипломатски инцидент, побараа истото прашање да биде испратено на официјалниот мејл. Дали ќе биде повлечена хрватската амбасадорка во Скопје Даниела Баришиќ, која што реобјави навредлив твит за претседателот Иванов? Aha, evo, ja vas molim, možete mail proslijediti na naš službeni mail. До емитувањето на вестите на телевизија Алфа не добивме одговор на нашето прашање. Амбасадорското место во Скопје Баришиќ го пополни откако замина Златко Крамариќ. Пред да дојде во Скопје, беше портпарол на министерката за надворешни работи на Хрватска Весна Пусиќ. Била раководителка на Уредот за односи со јавноста на поранешниот хрватски претседател Степан Месиќ. Пред два дена на социјалните мрежи се појавија слики на кои хрватската амбасадорка Даниела Баришиќ заедно со министерот за надворешни работи Никола Димитров и министерката за одбрана Радмила Шекеринска беше дел од прославата за НАТО во Скопје. Во истиот период се појавија и слики од светското првенство во фудбал и објавата на Твитер во која се навредува македонскиот претседател. Импресионира грациозноста и текстот на хрватската претседателка. За жал си помислив како би им било на Хрватите да го имаа Хорхе за претседател. Во прво полувреме ќе го удавеше Макрон со приказни дека Хрватите имале потекло од готите, во второ Путин за илирите како прасловени. По оваа реобјава од официјалниот дипломатски претставник на Хрватска, во која се навредува првиот човек на Македонија, доктор Ѓорѓе Иванов, очекувано е соодветно да реагира Хрватското министерство за надворешни работи.